Така. Ние имаме едно изненадување за вас. Добро. Изненадување, многу добро изненадување. Пошто јас сум прилепен за ова. Ја мислев ќе речеш јас сум Прилеп. Јас сум прилепен. Значи, нашата обврска е сега за тоа изненадување да биде како што треба. Или ти, или ќе треба да си ги врзете очите. Добро. Еве, ти со ова. Во комплет, како што е. Дали ќе можеш сам? Очите не ми се толку мали, човече. Треба. Ајде. Добро, не ги, да. Ова што на женско мирис, ова мора. Женско мирис, да, пази да мирис убаво. Па, на, убаво мора да мириса, како да. Ова сега сум као Аксел Роуз со поспуштена мара. Немој да изневерите сега. Значи, Стефан, провери од таа страна, јас од оваа страна ќе проверам. Колку прста држам? Ајде, добре. Не се гледа, се е во ред. Се е во ред, се е во ред. Можеме? Ајде да видиме. Не мрдајте, стојте. Само момент, само момент, ќе биде. Не, не гледам ништо. Од каде пеа ова? Сега во секој момент ќе дојде личноста која што не сте виделе одамна. Режија, дали ќе биде режија? Припрема хореографија, само тоа ќе ви кажам. Ајде, можеме, можеме, можеме полека надвор. Надвор треба. Станете, станете, слободно да Не, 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 само станете. Так. Само станете. Полека. За баш, јас сум закачен, ќе морам Нина да помогне. Нина, Ајде, да видиме. Падна нешто тука. Слободно во рака. Во рака, во рака. Само во рака. Нина, Нина, помогни ми, јас сум закачен. Ајде, може, помогни му и него, Нина. Држи го, држи го, ајде. Јас ќе дојдам. Да се утепам. Нема те држам, јас те држам. Не ѕиркај. Као Андреа Бочели се осеќам. Полека, полека, тука сме. Ајде, уште малку, уште малку, уште малку, иди право, иди право, ајде. Ова е момент што верувам дека ќе биде за полисање, само слетуве надвор. Ајде, полека. Не, така. Не мрдај, стој тука, добар си. Да не фатам. Тамане. Како? Е, сега, Стефан и Марко. Да фатам. Овој пријател не сте се виделе одамна. Вистина ли е? Кај си бе ти? Изненадување на убаво слатко од Кај си бе, море? Кај си бе? Шо правиш бе? Чудо, се немаме видено од шумите. Кај си бе ти? Ти го јаваше? Па го имам јавано, да. Власта ќе врши власта. Скроз, скроз. Власта, власта го јаваше. Не очекував, не би очекував. Да, че се нема десено у светот на шоу бизнисот во Македонија. Јас и Љупка го организираме ова еден ден и Брабатос беше така хепи што ќе дојде. Меѓутоа не сакаше да влезе, му беше страв од камерите. Да? Страв тебе? Лизна малку на плочките и реши дека нема да влезе. Има да. Да, супер. Ја мислам дека треба да се качиме на него и да влеземе во студио со него. И на коњ да испееме песна. Му е страв. И на коњ да испееме песна. Да. Да, тоа е. Да, он е главна звезда, јас според мене, он е главна звезда во коњот, во спотот, затоа што има мал милион титули. И да, да, каже што до сега он има сработено во животот. Ја мислам дека треба на микрофонот. Апсолутно, он е најпаметен и да му го дадеме микрофонот, ќе биде супер, као што влегол на сите натпревари кај што победил. Сега се вративте од Сега се вративме од Балкански шампионат, таму одлично помина. И дојдовме да ги видиме, да си ги видиме другарчињата, да им раскажеме за клубот, дека не дошле да не видат. Не сте да ги поканиме на 22 септември, сега имаме натпревар да дојдат да гледаат. Ќе дојдеме бе, Љупка бе, ние се дружиме, се знаеме. Супер. Иначе Љупка е најзаслужна што ете ги имавме тие да, ги имавме тие два коња прекрасни во двата спота, така да тоа е тоа. Може би сега ќе помисли дека ќе снимаме пак, ама нема да му правиме шокови. Па ќе го земете некој следен спот? Ќе го земеме, се разбира. Може, може. Се разбира. Во наредниот слушаш. Дечки, фала ви многу, се надам дека ви изненадивме пријатно. Сакаме да биде тоа студио, ама он не можеше да влезе и ние идевме кај него. Супер. Фала, фала. Thank you. Убаво што не изненади. Стално сте биле иновативни. Се видиме. Се гледаме. Тука ќе бидат? Тука ќе бидат? Ајде. Чао. Чао. А марамите не ни ги врзувате за назад? А марамите стварно не. Да, не, има и таму некој, да не има. Ова беше убаво пријатно изненадување од нашата екипа, да. Ексклузив. Затоа сме и такви, го носиме тоа име ексклузив. Да, како беше ова искуство? Ќе изгубам кладба со Васко, се кладев дека ќе ми биде досадно, ама еве, супер беше.